Radio Makedonija. Glas od tatkovinata. Доктор Ѓорѓи Филипов важи за современ дипломат од кариера кој минативе години со успех ја представувал Македонија. Ја извршувал функциите амбасадор на Македонија во Германија и во Австрија, како и ополномоштен амбасадор за Јапонија и Словачка. Доктор Филипов искрено зборува за предностите и тешкотиите во амбасадорската работа, за неговата улога како мост во проблемите што ги имаат компаниите во Македонија и во странство, за економските можности, но и за потребите од револуцијата во бизнисот во Македонија. Господине Филипов, еве уште еден грст прашања. Кои иновации ја подобриле економската состојба во наша држава? Колку сте задоволни од странските вложувања? Колку младите сакаа да се вработат во овие компании? Колкава сигурност добива Македонија со инвестирањето на странскиот капитал? Ова не е едно прашање, многу прашања ви поставивте. Добро, благодарам за уводот си. Дојдовме на областа дипломатија, што ја работам во последните 9 години, иако секој човек од нас е помалку дипломат, не мора дипломат во странска земја, меѓутоа дипломат во однесувањето во околината. Секој од нас е нашол во улога да преговара, почнувајќи од рано сабајле, кој ќе го праќате вашето дете на школа, па сака ова, не сака тоа, кој чебли да ги облече, дали вие ќе го носите, дали врне, дали не врне, да го убедите и тоа да ви убедува вас, се шегува, меѓутоа тоа се ситни техники на согласување на ставови. Yeah. Колку да долувам вака малку сликовито во обичаниот живот, што би значило едно дипломатско однесување, а сето тоа да биде фер, ниту вие да не го вредите детето, ниту тоа вас, вие да го почитувате неговото право, тоа да го почитува вашето право. Основата на дипломатијата може да тргне и од таму дури, иако дефиниција за дипломатија, што јас најмногу ја сакам, а постојат многу дефиниција, е тоа дека дипломатијата е вештина да се работи во корист на својата земја во односите со странски земји. Дипломатот наш човек испратен, дали е амбасадор, дали е член на тимот на амбасадата, има разни звања. Основната задача му е таа да работи во корист на својата држава, преку однос со останатите држави. И тоа да го има постојано на ум, зашто тој ќе биде приморан, како и вие сега оден новинарите, сега со мене зборувате за интелектуална собственост, па за дипломатија, утре ќе зборувате за микробиологија и за уметност, и за секе треба од прилика да знаете по нешто. А во ништо да не бите специјалист. Е, во таква улога многу често се наоѓа дипломатот, па и амбасадорот, зашто вие застапувате државата во таа друга држава точно на сите полиња. Се разбира дека вие не можете да бидете специјалист во сите полиња, меѓутоа ќе мора да покажете дека имате основно познавање за било која тема, за да може да пренесете што се случува во вашата земја, што се случува во земјата во која што ја представувате вашата земја, а сето тоа да биде во корист на вашата земја, без да биде земјата домаќин на некој начин вредена во еден фер однос. Значи, тоа е основа дипломатијата. Дипломатијата е да се избегнат несакани ситуации, да се ублажат ситуации што веќе се случиле, сето во корист на земјата што ја застапувате. Е сега, модерната дипломатија пак, особено за малите земји, какво што е Република Македонија, ке што ние не можеме да се пофалиме, ниту пак треба, ние да ги диктираме меѓународните политички односи. Да имаме некоја улога која што ќе биде многу значена во одредување на насоките на светската политика. И тоа има потреба и ќе ни биде бесполезно расфрлање на средства и на човечки ресурси. Доколку не си одредиме во која насока најмногу сакаме да делува наша дипломатија. Дури и посилни држави, поголеми од нашата, вршат прегрупирање на дипломатијата и дипломатијата се повеќе зазема став на штитење и застапување на економските и културните интереси на земјата. На крајот и културата може да се претвори во некоја врста економија. Сега зборувавме пред малку за значењето на информацијата, за значењето на собствеността воопшто. И ако не можеме да диктираме светски развој на политика, на политичките настани, можеме ние да си најдеме место, јас тоа го нарекувам помеѓу прсти на шепа од слон,
знаете какво е таму, веќе нема место за ништо. Меѓутоа, ние треба си најдеме собствено место, каде што ќе го задоволиме своето, да лечам условно его, да значиме нешто во светската политика, меѓутоа на поле кај што можеме да направиме нешто во интерес на нашата земја, со ценење на земјата во која што представуваме. Не многу различно од другите земји, меѓутоа на специфичен начин, владата на Република Македонија, и дека јас бев амбасадора, гледам и сега така се продолжува, одбравме дека најважни ни се економските интереси, овој дел од развојот на едно општество како база недостасува и дека нашата дипломатија треба да посвети посебно внимание на развојот на тој дел, на економскиот дел. Имам среќа што бев во земји, значи во Германија, кај што и онака постоеше навика за трговска соработка и за економска соработка и за научна соработка и техничка соработка, и земја која што беше голем донатор, значи помеѓу Германија, Јапонија, може би на трето место доаѓа тука Соединените Американски држави, најголеми донатори и спомагатели во техничката соработка, што ние викаме техничка помош, а ти избегнува да го потреба тој израз, сака да се нарекува техничка соработка. Зашто и тие добиваат нешто кога се соработува со нас. Зашто тие обично ги даваат парите во проектите за истражување, меѓутоа ние ангажираме такви сили, па резултатите од истражувањата се применуваат во Германија и затоа е поубав збор ако се нарече дека е тоа техничка соработка, колку да се потребува изразот техничка помош. Гледајќи ја само материјалната вредност, забораваме дека она што сме го дале учествувајќи во тие проекти многу значи и за самите држави што ги дале финансиските средства. Како вредност друга, преработена им се враќа и нив. Значи, рековме, економијата е главна тема на дипломатијата, иако мора се на стратешко, политичко ниво првин да биде добра состојбата, па после да се развива во вистинска смисла и економската соработка. Иако имаме ние еден чуден пример, например, со јужниот сосед, имаме одлична економска соработка и инвестиции, и соработка, меѓутоа политичкото ниво поради познатиот проблем околу името што го има тој јужен сосед со нашата земја, политичките односи се на некакво мирување, иако на културно поле се случува нешто, на економско најмногу, особено во туризмот, не пречат, ете, да ги наречам, не толку развиените политички односи, да се соработува на бизнес план и на културен план, особено на план на туризмот во двете насоки. Германија, видовте што стана, сега сме најголем трговски партнер е, најголемиот колач од извоз од Република Македонија оди во Германија, некаде над 2 милиарди долари, ја и повеќе, јас кога си дојдов 2010-та, прв пат пробивме таа милиарда, беше размената, сега е многу повеќе, а од друга страна пак Австрија, кај што бев до пред малку, е еден од најголемите инвеститори во Република Македонија. Што е забележително за Австрија, не е инвеститор во технолошките зони, тука е инвеститор во компании, купува компании и ги преработува, разработува, внесува една нова вредност во нив. Обично изгледа дека само се добива, меѓутоа некојаш и нешто се губи со инвестициите, не само во Македонија, и што се жалат и други држави. Јас тоа го гледам сега од висина, од перспектива на интелектуалната собственост. Една мала анализа само може да ви покаже дека во последните 10 години, да речеме, една сама мала држава од 8,5 милиони жители, каква што е Австрија, има 4 пати повеќе патентни пријави од сите нови земји примени во Европска Унија. А таа мала Австрија има 4 пати повеќе, иако и самата Австрија не е задоволна, таму 20-те години имаше поголем број на пријави. Кошто и таа смета дека нешто изгубила со тоа што влегла во ЕУ, зашто сега големите фундаменталните истражувања се одвиваат во 2-3 земји, во Европа и се разбира во Америка, Русија останува сама, Кина, Индија, нешто што Бразил, ама фундаменталните истражувања се изгубија. Едноставно, снема работа за вистинската наука, зборувам за техничко поле. Она наука што прави директна вредност со нови производи кои што може да се продаваат многу скапо. Македонија, да речеме, има 2 пријави годишно пред Европски патентен завод. Хрватска има 30, да речеме. Словенија има 60-70. Ама сама Австрија има 4700. Странските вложувања се окей, меѓутоа не се окей, не се окей од технолошки аспект. Кога се случува насочени само за вработување и продавање на ефтина работна сила.
Такви случаи немаме само кај нас. Да не ме разберете погрешно. Значи, не е тоа само случајот во Македонија. И во Бугарија е случајот. Значи, тоа е една мана на тие странски вложувања, ама имаат многу корист. Носат свеж капитал во земјата, тоа е како одете на инфузија, не? Немате витамини, немате ништо, на инфузија се враќате супер. Се отвараат нови работни места, носат нови технологии, носат нов пристап кон менеджментот, кон управувањето, кон дисциплината на работа. Значи, има многу позитивни страни во странските вложувања. Најважно е тоа што носат нови технологии. Мене што ме загрижува е тие што работиме во оваа област, тоа е дека истражувањето и развој се остануваат во центрите од кај што доаѓаат тие компании лоцирани во 3-4 држави во Европа, тоа се Германија, Велика Британија, Франција, Америка, а тука се останува само со изработка, односно не само тука. Тоа е една од причините што голем дел од младиве кадри од земјиве овие набројани не е само од Македонија. Ние имаме одлив на мозоци, меѓутоа има одлив на мозоци и од Бугарија, ако се земи членки на ЕУ. Може би еден ден ќе се промени тој начин на инвестирање, тако да го наречам екстензивно, туколку како што имаме случај во Германија. Инвестира странска компанија, меѓутоа отвара истражувачки центар во Германија. Во Македонија, ако ќе се деси такво нешто, ќе се радувам. Познавам многу колеги што се надвор, токму таа причина, нема што да прават тука. Не се вложува во истражување и развој. Просекот на ЕУ е околу 2% од GDP се двои за развој. Кај нас е 10 пати помал, мислам дека 0,2-0,3. Што со тие вложувања, што со овие вложувања, какви се тие вложувања, што се добија, што се губи, можам да кажам 75% се добива, 25% се губи. Радио Македонија. Глас од татковината. Што се може за крај, господине Филипов, да. Колку мина македонци живеат во странство, сте биле во Германија, во Австрија, амбасадор. Што сме направили едни за други ние во нашава земја, тие во странство и самата држава? И зашто нашинците кога одат во странство ја пеат песната Туѓината пуста да остане? За разлика од западниот човек оди во некоја странска држава и вика здраво како си. Нашите одат, меѓутоа одат и тагуваат. Тагуваат. Сите тагуваат. Секој кој што ќе отиде надвор, колку и да е добар, колку и да е славен, колку и да е моќен, има чувство дека е надвор. Дека мора два пати повеќе да работи за исто да значи. Или да биде два пати подобар сликар, или пеач оперски, или уметник, или дзидар, за да добие еднаква ценетост како што е тој домашниот. Затоа е тој дел од тагувањето. Второ, тоа е феноменот на носталгија. Тој постојано функционира. Паметењето наше, историјата, кај сте биле, кај сте се родиле, кај сте оставиле, кого сте оставиле и така натаму. Некој време го снемува, па пак ќе се појави. И најчесто луѓето се секојаш помеѓу два огна, секојаш говорев дека каде и да се не треба да заборават од кај се, а меѓутоа не треба и да не ја цена државата во која што отишле. Никој со сила не е отиден никаде, значи тој е отиден таму и треба да ја почитува државата што му дава таму престој. Таа ќе искористи од него многу повеќе. Меѓутоа, тие чувствуваат дека нешто должат ко Македонија, дури и ништо да не им дала, тоа го напишав еднаш. Доволно е што сте се родиле некаде. И постојано се чувствувате дека должите нешто кон татковината. Единството на нашите селеници во странство е поголемо отколку овде додека се. Што овдека, пошто сме толку близки, па се дозволуваме и да се караме и да не зборуваме по 10 години некогаш, некои комши. Меѓутоа, таму гледате дека сте и вие странец, и тој е странец. Јас не сум забележал некои поголеми кавги или несогласувања на база политичка или на база верска или национална. Точна бројка не постои. Меѓутоа, според моите статистики, споредбено 2-3 извори, има околу 1,250,000 македонци што живеат во светот, а што на некој начин се потекнати од Македонија. Не велам само со македонска националност, тука се и со албанска националност, и со српска националност, и со турска, со ромска, со влашка. Меѓутоа што се изнесени од Македонија, а најголемиот од нив, кој ќе оди таму, си мисли за местото кај што е, не ги меша соседните држави или националности од кои што е.
Најмногу имаме, не знам каде повеќе, ама отприлика по исто, по околу 200.000 сметам Австралија, Канада и Америка. На трето место би била Германија, со минимум 100.000. Тука е многу незгодно, бидејќи земите во Европа, Германија и Австрија, да речеме, не дозволуваат двојно државјанство. И штом ке земе државјанство германско, веќе тој не се води како македонец или србин или не знам што. Тој е одма германец. Кај нив нема двојање. Затоа е малку тешко да се дојде до податоци. Меѓутоа, еве, во овие држави кај што бев, околу 100.000 во Германија, околу 30.000 во Австрија, карактеристично е кога дојде од пред 4 години беа 20.000. За овие години по околу 2 до 2.500 има нови доаѓано во Австрија, нарочно од како се пушти визниот режим. Во Словачка најмногу 5.000 да имаме, во Јапонија не повеќе од 100. А и со тие 100 направивме прием 2011 за 20 години од самостојност на Република Македонија. Она што се надевавме дека ќе се јавуваат многу на гласање не се случи. Значи го немаме тој озив спрема бројката што ја имаме, кога се организира гласање, не доаѓаат. Наоѓаат разни причини, дека се организира само во дипломатско представништво, а сите македонци не живеат во главниот град. Може би електронско гласање би направило нешто тука, ама треба се дефинира и метода се најде. Инаку, официјална бројка нема никој да ви каже, ниту пак за бројот на студенти. На некој начин успеав да доловам во Германија дека имаше околу 2000 студенти, 2010-та, македонци. Во Австрија околу 500, меѓутоа, бидејќи немаат обврска тие никаде да се пријават, вие не можете да знаете колку има. Има многу студенти, особено во овие држави кај што е бесплатно школувањето, како што е Австрија, Германија, Франција. Не се плаќа ништо за школување скоро. Една мала сума во Австрија, по 200 евра семестар, не е ништо исто како тука. Тие се организирани по разни друштва, културни најчесто, или црковни општини, или џамиски општини. Меѓутоа, се помалку не е тоа истата смисла каква што била во поранешната Сојузна Република Југославија, кај што државата ги правеше тие друштва и даваше средства за нивно одржување. Сега сами си ги одржуваат друштвата и најчесто сте на црковни општини организирани. Амбасадорот е благодарен за тоа, зашто таму знае дека ќе ги најде сите, ако има да пренесе нешто, да им каже, да биде со нив, најчесто се на такви средби. Особено Германија, 16 града има, 16 цркви. И тоа јас сум задоволен од таа соработка и како се активира, особено овие социјални мрежи многу придонесува за нивното организирање. Добро и што се мешаат со останатите друштва од други држави што се таму, а и што се инкорпорираат во земјата. Јас секогаш советувам што побрзо инкорпорирање, не заборавање на собственото, зашто самите ги се олеснуваат. Зашто што повеќе мислите само на тоа од каде сте, зашто и воопшто сте оделе од дома. Значи треба да сте свесни за реалноста, да се инкорпорирате брзо. Тоа ќе ви донесе дури поголема можност за побрзо враќање. Ако побрзно станете свесни каде сте, особено ако се почне собствен бизнес, што не е чест случај, македонците, морам да се пожалам дека не сме некои предприемачи големи. Најчесто гледа се најде некоја работа кај некого, а да се отпочне собствен бизнес не се осудуваат многу. Тука, ресторан, мала работилница, некоја градежна фирма, најмногу што запознав македонец што вработува 300 луѓе. Мислам дека ќе се смени сега тоа со доаѓање на нова генерација, бидејќи доаѓаат пошколовани луѓе сега, различен вид на емиграцијата од Македонија. Остануваат луѓе што таму се школуваат, многу полесно се оди да се школува таму. И ако немале ген спремност за ризик, барем би имаат обука за тоа. И почнуваат со собствени компании, или се професори, или се предавачи, дури почнуваат да се осудуваат и да влегуваат во политики. Иако немаме, например, во Европа, немаме македонец што е член на некој парламент, да речеме. Значи, не ги интересира политика, поглавно ги интересира работата, си ја гледаат работата, знаат да заштедат, не се пожалила ни една држава од некоректен однос, не прават проблеми. Ајде да го одјавиме овој наш. Може да трае уште долго. Должам на Виена само, еве уште еднаш да ги спомнам, како последни. Значи, Македонската културна заедница, Свети Наум Охридски, имаме и други друштва. Мито тие се најактивни и Црковната општина е исто Свети Наум Охридски, кој што расте, дека бев таму и порасна изградија, собствена зграда, така се организирани. Презедоа, значи беа еден вид
да ги наречам културолошки предприемачи. Сакам посебно да го истакнам тоа здружение кое што собра сили да развие, да направи своја црковна општина, своје фолклорно друштво, своје пензионерско друштво, дури шаховско друштво, библиотека да отворат во поново време. Порано било поедноставно тоа, а сега тоа со собствени сили го направија. Благодарам исто и на Македонското радио, особено на оваа програма, што ме викнавте за соговорник вечерва. Мене ми беше пријатно, ми помина многу брзо времето, не знам вам и на слушателите. Меѓуто сакам да ги поздравам уште еднаш сите што се сеќаваат на мене, јас ќе се сеќавам на нив. Почитувани слушатели на Македонското радио, Радио Македонија, во ова наша емисија Гласот од Ковината, вашиот водител Милош Цветковски разговараше со почитуваниот господин професор доктор Ѓорѓи Филипов, дипломат, предприемач и деловен човек, заштитник на интелектуалната собственост. На господинот Филипов му благодарам за разговорот, а на слушателите за вниманието. Македонско радио. Радио Македонија.